трите најбезбедни држави во случај на катаклизма, Трета светска војна и пандемија. Универзитетот Отаго во Нов Зеланд пред неколку години објави истражување околу тоа кои места на земјата би биле најбезбедни и со најголеми шанси за спасување и преживување во случај на катаклизма, Трета светска војна и посебно при пандемија. Инфицираните можат лесно да ги минуваат копнените граници, па така затворен остров каде има доволно залихи би можел да прифати население кое потоа по катастрофата може повторно да ја насели планетата, се вели во анализата. Во таа смисла, малите острови се неповолни како за солништа. Според научниците, за обновување на цивилизацијата ќе биде неопходно меѓу избраните преживеани да има научници, технички експерти и научни специјалисти. Според тоа, местата без копнени граници, каде што населението надминува 250.000 луѓе, се најпогодни за спас на човештвото. Во трудот предвид се земени и политичките и социјални услови, како и квалитетот и количеството на природни извори и климата. Така најбезбедни земји при евентуална апокалипса се Австралија, Нов Зеланд и Исланд. Според новозеландските научници, токму овие три држави најуспешно би се справиле во случај на катаклизма или, не дај Боже, повторување на пандемија.